Добар ден на сите. Ми причинува особено задоволство што го продолжуваме серијалот на вебинари во Организација на Економскиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев во Штип со нова тема, која што гласи извозните перформанси на компаниите во услови на COVID-19, од причина што на извозот од компаниите се гледа како на шанса за рестарт на економиите погодени од коронакризата, вклучувајќи ја и нашата. За оние кои што не ме познаваат, најправин дозволете ми да се представам. Јас сум Емилија Митева Кацарски и сум професор на група предмети од област меѓународна економија на Економскиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев во Штип, при што тековно ја вршам и функцијата продекан за настава. Пред се би сакала да ја изразам мојата огромна благодарност до представниците на компаниите кои што воедно денес и главни говорници на овој вебинар. И тоа господинот Митко Андонов, представник на компанијата Колитес, господинот Радош Вукикевик, представник на винарија Тиквеш, како и господинот Кристијан Валески, представник на компанијата Мамасфуд, што и покрај нивната интензивна агенда на активности успеа да одвојат дел од своето време, со цел да ги запознаат нашите студенти со предизвиците со кои што се соочени нивните компании во услови на глобалната пандемија, предизвикана токму како последица на вирусот COVID-19. Бидејќи овие вебинари кои што ги организираме, првенствено се организираат заради збогатување на практичните сознанија на нашите студенти, би сакала да ги поканам почитуваниот проректор за настава професор доктор Мишко Ѓидров, како и почитуваната деканка на Економскиот факултет професор доктор Оливера Георгиева Трајковска да го поздрават настанот. Повелете, проректоре. Васи од компанијата Food, господин Радош Вукикевик од компанијата Тиквеш, од винарија Тиквеш. Јас и предходно неколку пати, како што спомнате, вие се организираат вакви вебинари и истакнав дека се многу важни да се организираат за нашите студенти, затоа што на овој начин тие се стекнуваат со дополнителни знања и ги прошируваат своите видици, особено во една пандемија во која што се наоѓаме. Пандемијата, како што спомнате вие, веденски ја представите преку извозните компании, но не погоди само нели извозот, туку ги погоди сите сфери во нашето живење. Секако ова треба да го сватиме, јас сметам на глобално ниво како една некоја пресретна точка, почетна точка и многу да научим од се што се случи во изминатите години и пол. Сето треба ова нас да не освести дека сепак во овој период моравме да бидеме многу флексибилни за да даваме добри одговори на ново настаната ситуација. Верувам и компаниите ќе ни кажат како тие се справија, како беа тие флексибилни за време на пандемијата. Потоа креативноста дојде во израз и кај нас, и во сите компании, кај нашите вработени, затоа што само со иновативни решенија и креативни решенија ќе можеме да дадеме добар одговор на ова ново настаната ситуација. Понатаму мора да споменам, особено сум драг на нашите професори, затоа што и тие беа многу важни и се важни за да можеме да даваме добар одговор за време на пандемијата. Кај нас е поврзано со таа онлайн настава, но во вашите компанији ќе ни кажете вие колку се важни вашите луѓе за да може да се даде добар одговор на пандемијата. Многу беше важно, верувам дека се повеќе ќе биде важно, верувам дека и поттикна развој на компаниите таа дигитализација, односно сфативме колку е важно да бидеме достапни онлайн и да ги следиме сите тие модерни текови кои што се случуваат во дигиталниот свет, во IT светот. И секако денес имаме најразлични компании овде, имаме универзитети, имаме студенти, гледаме дека е многу важна и комуникацијата и соработката. Така да сите вие ќе ги кажете вашите искуства за извозните перформанси кои што ги имаат вашите компании, како тоа се справите за време на пандемијата. И верувам дека ќе им биде особено интересно на нашите студенти и ќе ве следат до крај и ќе постигуваат прашања. Уште еднаш да ви се заблагодарам што одвоивте време да бидете денес со нас и со нашите студенти. Да се надеваме дека пандемијата ќе заврши многу скоро, па ќе бидете наши гости на Университет Гоце Делчев во Штип. Уште еднаш благодарам. Така, ви благодарам, проректоре. Повелете, деканке. Благодарам, продеканке. Добар ден на сите. Најпрво, како декан на Економскиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев во Штип, да се заблагодарам на нашите денешни гости, представници на компаниите Колитес, Винарија Тиквеш, Мамасфуд, кои одвојат
дел од нивното време да се представат пред нашите студенти, да ги пренесат нивните искуства, посебно во делот на извозните перформанси на нивното работење во овие услови на COVID-19 кризата. Како што рече проректорот, ова се нели компании кои што се познати во македонската економија, меѓутоа сигурно се соочиле со одредени тешкоти и предизвици, па сакаме да им представите на студентите како сте се изборили со овие предизвици, со овие тешкоти, што представува понатаму оваа криза за вашето едно работење, бидејќи ние секогаш кажуваме дека сите овие вебинари кои што ги организираме се продолжување или избогатување на онаа теоретска настава која што ја посетуваат студентите. И претходно разговаравме со, еве пред да почнеме со представникот господинот Митко Андонов, дека само она знаење кое може понатаму да се примени во практиката, може да биде пазарно верификувано, валоризирано и да создаде нова вредност. Па затоа ги повикуваме студентите, нели, да учат за знаење, да не учат за диплома, бидејќи она што понатаму ќе го научат, треба да го применат во практиката. Постојано апелираме, еве сега се обраќаме до студентите да имаат таа желба за знаење, амбиција, да имаат визија, бидејќи само така може понатаму да успеат во животот и да се потврдат на пазарот, кој што во денешни услови наистина е немилосрден. Да не должам многу, ќе оставиме повеќе простор за дискусија, за представување на нашите денешни гостини. Уште еднаш благодарам за вашето време и според агендата понатаму продеканката ќе ни каже како ќе продолжиме. Ви благодарам, деканке. Кризата предизвикана од коронавирусот несомнено покажа колку е важно да се има домашно производство пред се храна и лекови. Она што може да се извлече како полука од оваа криза е дека само преку силни домашни компании и силна локална индустрија може да се обезбеди одржлив економски раст и развој, како и подобар животен стандард за нашите граѓани. Компанијата Колит беше првата македонска приватна компанија која што отвори своје представништво надвор од земјата, т.е. во Белград, од каде што ги покри пазарите на поранешна Југославија. Денес нивниот бренд, односно висококвалитетните домашни колачиња Санде, се лидер во категоријата сладки и колачиња, не само во нашата земја, туку во речиси сите земји од регионот, и се извезуваат на многу пазари широм светот. Следејќи ги светските трендови на стратегија на таргетиран настап, како и специализација на посебно таргетирани групи, 2012 година се основаа две независни дистрибутивни компании, од каде што произлезе и компанијата Колитес. Господине Андонов, кои се предизвиците со кои што се соочува компанијата Колитес во услови на глобалната пандемија? Повелете со вашата презентација. Благодарам многу, благодарам на сите. И благодарам за присуството, но и пред се за иницијативата за да направите ваков настан. Огромно задоволство ми е да присуствувам. Секогаш сум за споѓување на теоријата со пракса. Јас и самиот сум студент од Универзитет Гоце Делчев и сум презадоволен од се она што го има поминато таму и научено. И исто така се спомнувам на сите плодни дискусии кои што ги имам водено со професорите, со асистентите на факултетот, и затоа што јас паралелно и дека работев ги вршев студиите, и мислам дека е одличен спој на теоријата со праксата. Уште еднаш сакам да се заблагодарам на сите студенти кои присуствуваат и го следат овој вебинар, имајќи во предвид дека тие се всушност и едината на нашата држава во делот на предприемништвото. Сметам дека предприемниците, предприемаштвото е една важна гранка кај што помага на целата економија и имаат огромна задача пред нив, така да се надевам ќе научат нешто денес, нешто ново. И би сакал презентацијата која што имам спремано да биде само некој водич повеќе за мене, а за вас да биде можно да се забележите неколку прашања кои што би биле тема за дискусија. Сметам дека дискусијата е најдобриот начин за развој на темите. Во делот со, само да вклучам презентацијата. Накратко би ве вовел во делот со Колит, за да не навлегуваме во детали. Компанијата Колит е основана 1994 година во Колешино, Струмица, и уште од самиот почеток
се фокусираме на градење на силни брендови, препознавање на потребите на нашите купувачи и стабилен раст. Во моментот компанијата коли број преку 300 вработени, има 28 години веќе искуство, преку 100 возила и најважен дел ни, еден од најважните делови ни е фабрика за производство на нашиот бренд Sunday, за кој што ќе разговараме денес, со кој што сме присутни на многу пазари низ светот. Како дел од дистрибутивните брендови кои што ги за кои сме ексклузивни застапници за Македонија, би ги спомнал само за да луѓето кои ќе ги видат на рафтовите да знаат дека Колин е заслужен за тој дел. Станува збор за Краш, Барило тестенините, Вуди виршлите, Полимар кетчуп майонез, нашите колачи Сандеј и многу други брендови кои што сме дистрибутени. Извозниот дел, во делот со извозот, значи нашите колачи се произведуваат по традиционален рецепт, на традиционален начин. Фабриката за производство на колачи е основана во 2002 година, значи скоро 27-та година ќе славиме 20 години. И изградена е во Колешино, во една прекрасна природна околина. Интересен дел е најчесто кога имаме посети од страна, нивната забелешка веднаш се приметлива колку им се допаѓа чистиот воздух и убава вода, прекрасна гледка, така да и тоа е еден плюс, така да добра локација. Ова се дел од нашите, да кажам, постулати, принципи на кои што секогаш се водиме, значи да не. Исто така презентацијата може да ви ја споделам покасно ако некој од вас има потреба. Сакам да стигнам до делот со извозот, каде што да се фокусираме на предизвиците во време на COVID. Во моментов Sunday колачите присутни сме во повеќе од 22 земји. Најголем дел од количините, голем дел од количините дефинитивно започнаа да се продаваат или да се конзумираат на моделот на екс-југословенските простори, значи Србија, Босна и Херцеговина, Словенија, Хрватска, во сите земји имаме одличен одзив и како што спомна и Емилија, дефинитивно сме лидер на овој регион во категоријата на сладки и колачи, тулумби, баклави, корабија и слично. Успесите кои што се интересни и кои што се заспомнување се извезуваме во Канада, во Америка, во САД, Австралија. Но еден од поновите предизвици кои што токму сега, баш во време на оваа пандемија, го остваривме, беше започнавме соработка со Јапонија и сметам дека тука веќе започнуваме и соработки со азијските земји. И очекуваме баш да имаме добра соработка. Како стигнавме до тој дел? Континуирано и од квалитет е едно од најважните теми. Најважно ни е да имаме континуиран квалитет во сите ситуации, во сите времења. Никогаш на тоа не смееме да направиме исклучок. Се сеќавам на една посета кога имавме контрола, во смисла контрола од овие IPS компаниите кои што не сертифицираат за извоз во Германија и слично, во посета на фабриката кои што доаѓаат изненадно за да видат како е, дали се следат сите нивни насоки и слично. Имаше мала забелешка на некој ситен детал кој што не знам, знакот 5 см беше полево или подесно. И на мојата шега не е ништо страшно, нивната забелешка беше дека се мора да биде како што треба до сите детали и може да разговараме за количини, може да разговараме за време на испорак и за изглед како да изгледа тоа и за цена, но никогаш не смееме да разговараме за квалитет. Квалитетот мора да биде неприкосновен, нема дискусија. Сметам дека тој дел на нас ни донесе најмногу резултати. Никогаш не направивме никакви одстапки во делот на квалитетот, иако моравме да се соочуваме со различни предизвици, посебно во делот кога во време на короната
голем дел од суровините се покачија цените и имаше недостаток на истите. Мислам дека тоа е еден од поголемите предизвици. Сето тоа се одразува на цената на производство и неминовно е, веројатно во некои догледни времења ќе мораме да размислуваме и на тој дел, значи и веројатно ќе се променат и цените, и што не знам, ќе видиме како ќе се одрази на понатамошното работење. Во делот со како поминавме во оваа една година веќе, не можеме да се пожалиме со продадените количини, меѓутоа отежнати се сите други начини. Начинот на комуникација, значи, беше отежното движењето, па моравме да ги користиме сите дигитални алатки за да можеме да продолжиме со нормално функционирање. Го забрзавме процесот со дигитализација, софтверите наши ги оптимизиравме максимално за да може да функционира. Нарачките веќе направивме начини секој да може да прави нарачка по интернет, за да им го овозможиме тоа да бидеме поблиску до нашите партнери. И мислам дека сето тоа забрзано темпо ја чинеше компанијата малку повеќе, но мислам дека тоа е всушност и еден од предизвиците кога сакаме да бидеме лидер. Први мора да ги воведуваме промените и мислам дека успешно се справуваме со тој дел. Во делот со... Само момент. Комуникацијата и како се движеа количините на производство, мислам дека во одредени земји, претежно на Балканот, имавме малку потешкоти со количините, односно се намали потрошувачката, додека сето тоа го надополнивме со повеќе посветеност на европските земји и мислам дека на тој начин и го задоволни сме како излегуваме од ова криза. Уште еден факт кој што беше во наша корист е што, кога што гледате подолу, имаме направена успешна соработка со доста големи брендови на маркети, кај кои што со години си имаме докажувано и ја имаме изградено нашата комуникација и соработка. Овде би го спомнал и потенцирал Lidl, мислам дека Санде е еден од малкуте брендови кој што е присутен во Lidl маркет низ целиот свет. Ние излезуваме, односно работиме со Lidl во 12 земји, мислам дека се 12 земји, и претежно со неколку артикли. Асортиманот во Lidl, знаете, е мал, така да таму имаме лимитирано портфолио. И во периодот на криза, истите тие компании продолжија да соработуваат со нас, не ги намалија количините или немавме проблеми во комуникацијата, во плакењето, и таа стабилност ни донесе доста резултати. Тоа би било претежно во главниот дел со ова. Кои други предизвици, јас баш би сакал да видам како студентите размислуваат на таа тема и сите прашања кои што ги имаат дополнително покасно да ги разговараме. Многу би сакал да имаме дискусија, наместо само да ви ги објаснувам нашите гледишта или информации за нашите делатности. Сметам дека денес сите имаме една прекрасна можност да поразговараме на тие теми и драго ми е што на овој вебинар е присутен и Радош Вукичевич, кој што е човек кој што многу може да се научи, и он има учено, самиот тој има учено од најдобриот менеджер на Балканот, од Цвето Јаневски, и сум презадоволен што го имаме овој вебинар.
Ви благодарам, господине Андонов, за вашето излагање. Студентите, прашањата кои што би сакале да ги адресираат до вас, може да се ги запишат некаде на страна, па после тоа, кога ќе завршат говорниците од сите компании, ќе може да ги постават прашањата слободно. Како најголема, но и една од најмодерните винарници во регионот Југоисточна Европа, винаријата Тиквиш ја има улогата на предводник на винската индустрија во регионот на патот на препознатливоста на оптичното вино низ целиот свет. Господине Букикевик, буквално ги цитирам вашите зборови. Но за жал, корона кризата предизвика сериозни потреси на винскиот пазар и нанесе огромни штети на македонската винска индустрија, како резултат на 80%-ната загуба во продажбата на вино на домашниот пазар поради вештачкото затварање на пазарот и тоа како резултат на ограничувањето во работењето и затварањето на туристичките и угостителските објекти, каде што и најмногу се остварува продажба на флаширано вино, а и како резултат на 40%-ното намалување на цената на виното на главните извозни пазари, поради мерките кои што ги превзедоа земните во улога на главни производители на вино Италија, Шпанија и Франција заради ослободување од целихите. Како вашата винарија се справува со овие предизвици? Повелете со вашата презентација. Почитувана Емилија, почитуван декан на Економски факултет Штип, почитуван ректор, почитуван Митко, драг колега, ти благодарам за комплиментите, почитувани студенти на прво место, ова е за вас. Но дали го гледате, дали ја гледате презентацијата, дали сум окей? Да, во ред. Добро. Ака јас накратко ќе верувам дека секој од вас го знае Тиквиш, компанија која постои повеќе од 137 години крајна следна оваа година. Накратко сакав да ве запознам со Македонија како земја на виното, да знаеме, да добиеме ориентација каде сме на светската винска мапа. Македонија учествува со 0,4% во вкупната светска површина на винови лози. Како тако произведува околу 120 милиони литри вино годишно и продава, односно извезува 50 милиони евра на странските пазари. Тоа значи дека просечната цена на виното од Македонија е нешто под 50 центи, што е исклучително ниска цена. Под 50 центи е литар вино извезено од Македонија, со значи дека доминантно продава балк вино, односно вино кое во самата структура на цена не содржи голем процент на додадена вредност. Накратко ќе поминам преку следовите, затоа што мислам дека нема потреба се да се задржуваме на овие обшти информации. Инаку Македонија, како винска земја, како вински регион, е практично главниот вински регион во бивша Југославија, кој се наоѓа на иста географска ширина како и Напавали, и Бордо од Франција, и Јужна Рона од Франција, и Тоскана. И практично треба да сме свесни дека имаме од Бога дадена земја за производство на вино и дека тоа треба да го гледаме на еден инаков начин од она што е редовна пракса и токму тоа е она што Тиквиш сака да го постигне. Практично да воведе нова парадигма во функционирањето на винската индустрија за да можеме да ја зголемиме просечната цена на продадено вино во Македонија и да креираме додадена вредност за нашата земја. Ова е Македонија, чисто за информација да знаете, ова е Вардарска долина, практично главниот дел од Македонија во кој се произведува најголемиот дел од практично грозјето за производство на вино и во овој регион, овој најтемниот дел е Тиквишкиот вински регион. Вистинска икона на Балкан. Виното е присутно во Македонија од 13 век пред нова ера, од времето на Античка Македонија, присутно и во Римското царство, и во Византија, и во Отоманската империја, и во бившето кралство Југославија. Крал Александар го препознал Тиквишки вински регион како најдобар регион по препорака на француските педолози и енолози за производство на црвени вина во Кралството Југославија. Тиквиш, винарска визба Тиквиш, која е основана 1885 година, е практично предводник на
македонската и на регионалната винска индустрија. Кировајн Огилби, она е еден од најпознатите светски вински критичари и опинион мейкери во светот на виното. Во низиниот наслов за тиквеш во Декантер, тоа е познато списание, винско списание со светско реноме, го нарече тиквеш A Beacon of Balkan Excellence. Значи светилник на балканското совршенство или предводник на еве не можам буквално да го преведам, меѓутоа предводник на процесот на осовременување на балканското вино производство. Тиквеш е најголемиот производител на вино во Југоисточна Европа. Годишно продава над 15, оваа година 17 милиони шишиња. Ние сме една од најнаградуваните винарии во светот по број на награди. Ние добиваме годишно преку 60 награди на меѓународните вински надпревари. Ние сме прва винарија што добила 90 плюс поени од Роберт Паркер, тоа е The Wine Advocate, најпознатиот вински критичар во Америка, што не ги отвори вратите на американскиот пазар. И тоа е практично тиквеш едно од 30-те најиновативни вински брендови во светот. И практично овој пристап на континуирано праќање на вина на светски вински надпревари и овој број на награди и оценки над 90, па дури над 95, практично ни дава еден кредибилитет кој ние го немаме наследено како производител на вино од Македонија. Предходно, вино од Македонија на некои захтевни вински пазари, како што е UK, USA, не знам, Европа, Јапан, Кин, па дури и Кина, не значило ништо. Меѓутоа, кога одите со таква референца, вино наградено со 96 поена од Роберт Паркер, веќе тоа е нешто што инстантно ги отвара вратите на најпребирливите пазари, конкретно пазарот на Америка. И тоа е голема одговорност, затоа што веднаш мора да одговорите на едно ново окружување кое е многу различно од она на кое што редовно оперирате. Така да, тоа е практично, да, тоа е основа за раст, основа за развој, меѓутоа голема одговорност и голем е стресот што го поминуваме по тој пат, докажувајќи се. Пред 137 години фамилија Велкови биле контракт манифекчер на Метакса. Они практично тиквеш бил производител на вински дестилат за брендот Метакса од Атина. На самиот старт имале модерен, прогресивен пристап. Ова се некои клучни етапи во развојот на тиквеш. Знаеме дека 45-та година тиквеш станува, преминува во државна собственост. Како најголем винопроизводител во Југославија, бил два пати посетуван од највисоката државна делегација, конкретно од другарот Тито. И во 2013-та година, практично, крајот на 2013-та година, на 2003-та година, групацијата М6, начело со господинот Светозар Јаневски, прави аквизиција на тиквеш, ја купува на берза, и од тогаш почнува процесот на реорганизација и осовременување на тиквеш. Главната премиса во тој процес на осовременување била да се откажеме од производство на балк вино. Да престанеме да продаваме вино во цистерни, кое е потоа по екстремно ниска цена, конкретно по 30 центи, кое потоа се флашира во Германија, например, тоа се три најголеми ботлери во Германија, се става некако бренд или се купажира со шпанско вино или француско и практично додадената вредност се креира на странскиот пазар. Тоа била првата одлука што ја донеле и сега за да успеат во тоа
практично сфатиле дека не може да се осланат на она што е знаење, акумулирано знаење во Тиквешката винска школа, која до тогаш била присутна во Тиквеш, и се отвараат кон светски вински центри. Тогаш почнува просветна соработка со Институтот за вино во Лјубљана. Во 2010 година ангажиран е Филип Камби. Филип Камби е еден од најдобрите вајнмейкери во светот, конкретно еден од трите најдобри блендери во светот. Блендер е некој што купажира вина, и кога купажирате вина не можете да го запишете вкусот. Мора да го меморирате, и тоа се Филип Камби на тие некои тестови има, не знам колку илјади вкуса може да запамти без да ги запише. Така да тоа е нивната предност. Оне со нас од 2010 година, преку Филип Камби дојде и Марко Стојаковиќ, момче од Панчево, кој се преселило во Франција во текот на војните. Марко бил десна рака на Филип Камби, и со Филип Камби доаѓа да живее во Македонија. Практично сме направиле увоз на кадар за да го поставиме Тиквеш на нови нозе. Со Филип Камби и со Марко добивме првата награда од Робер Парки во 2011 година, меѓутоа не застанавме таму, туку продолживме да соработуваме со светските вински центри, како што е Сталенбош од Јужна Африка, Малборо Каунти од Нов Зеланд, Австралија, Чиле, Аргентина. Практично секоја година нашите енолози имаат то врска да посетат, например, во зимски период, винарија од другата хемисфера во која што се одвива берба, да бидат присутни таму и да научат нови техники за не само за винопроизводство, туку и за лозарство. Например, Sauvignon Blanc, оној Sauvignon Blanc што го имаме денеска во Special Selection линијата, за него се потрошени 5 години континуирано посетување на винари во Нов Зеланд, и секоја година акумулирање на типс или на препораки за работа во лозовиот насад, за работа во самото винопроизводство, за да се добие тој совино што го имаме денес. Така да, Тиквешката винска школа е фундаментот на промената на Тиквеш, на квалитетот на Тиквеш. Тоа е практично една наука. Може? Та е спој на традицијата и на најновите искуства од светските цели. Винаријата Тиквеш е обседната со квалитетот. Ние имаме практично фанатична обседната со квалитетот на производот. Тоа сме го докажале со наградите, и тој врвен квалитет е присутен не само во наградуваните вина од најреномираните светски натревари, од најдобрите вински критичари, туку тоа сме го потврдили преку системот на квалитет кој имплементираме од Тиквеш, и кој што го гарантира она што Тиквеш го испорачува. А главното мото на Тиквеш е потрошувачот секогаш да добие повеќе од она што го плаќа за производ. Да добие поголема вредност на парите, поголема вредност за платените пари за конкретниот производ. Така да елементи на врвно вино, Бела вода или Барово или Тераса Ломбро Шато до Гордон, имаме и во Тиквешката Смедеревка во Полит. Значи, тој ноу-хау го користиме во најелементарните трпезни вина на Тиквеш. Ова е нашиот production capacity, 50 милиони литри. Со 50 милиони литри производствен капацитет сме убедливо најголемата винарија во Југоисточна Европа. Меѓутоа, ова не е наш драйвер. Ние не сакаме да произведеме толку милиони литри. Ние годишно, сме ставиле тука 35 милиони литри, меѓутоа и тоа не го постигаме. Ние произведуваме денеска многу помалку, многу по-квалитетно. И нашата просечна цена на продаден литар е 2,2. Практично 4 и повеќе пати повеќе од просечната цена на
литар продадено вино од Македонија. За да се постигне тоа, таа драстично повисока просечна цена од просечната цена на целата винска индустрија во Македонија, потребни се инвестиции. Ова е цифрата 40 милиони евра инвестирани до сега во периодот од 2003 година во модернизација на производствените капацитети. Е сега, тикаш, сакам да напоменам дека е компанија која е секогаш поаѓа од крајниот потрошувач, поаѓа од потребите на пазарот. Ние редовно правиме скенинг, тоа се така наречени usage and attitude studies на преференциите на потрошувачите на нашите таргет пазари. И правејќи го, практично скенирајќи го ја перцепцијата на брендот Тиквеш кај нашите таргет консументи, во 2010 година свативме дека не перцепираат и покрај тоа што имаме најдобри, почнавме да произведуваме врвни вина од микролокации со извонреден потенцијал, како што е Барово, Бела вода, Лепово, сепак потрошувачите не перцепираат како масовна, ефтина винарија, застарена. И по препорака на врвни консултанти за стратешки маркетинг од Словенија, правевме со нив едно владинско истражување, практично дојдовме препорака да го поделиме брендот на два. Како што тоа успешно го направила Тојота, го поделила брендот на Лексус и Тојота, успешно го направила и Volkswagen, Porsche, Volkswagen и Шкода. Така и ние, јас тука го немам ставено Вино Југ, меѓутоа ние бренд архитектурата имаме направено така да брендот се подвои на два. Тоа е винарија Тиквеш, во која се влезени традиционалните вина, Смедеревка, Вранец, Кратошија, Кавадарка, веројатно ги знаете. Се присутни се во рител и хорека каналите во Македонија и во регионот. Класик, ТГ за Юг, Александрија, Special Selection, а под последна платформа Тиквеш от 8 Domains ги ставивме вината од микролокации кои се произведуваат на самата микролокација. Тоа е Домен Лепово, винаријата во Лепово, винаријата во Барово, Бела вода и винаријата во Франција, Шато де Гордон. Сега јас ќе ви објаснам за секој бренд одделно, врзано со извозот. Како што гледате, доминантен пазар за вината на винаријата Тиквеш се балканските пазари, односно пазарот на бивша Југославија, и домашниот учествува со 41%. Мал дел се продава во Европска унија, во Америка, Кина и други континенти. Ова е нешто на што ние треба да работиме во престојниот период. Нашата визија е да домашниот пазар учествува со 10%, а да 90% се продава надвор, зборам во пари. Ова е многу голем предизвик и, како што кажав, главниот драйвер за да се постигне ова е Тиквешката винска школа, односно оној тој еден пристап Total Quality Management. Ние сакаме да бидеме Јапонци во винопроизводството. Сакаме да испорачаме врвен квалитет за секое вино што го добивате од Тиквеш винарија, односно да добиете поголема вредност од она што го плаќате. И ние тоа го мериме, правиме price sensitivity и price elasticity studies со, рецимо, еве сега најновата студија со GFK ја правевме, тоа е или лани правевме со Nielsen Price Challenger, и гледаме дека за секој бренд имаме price surplus што можеме да го наплатиме доколку сакаме. На пример, ТГ за Юг може да продаваме и 25% поскапо во однос на она што е сегашна цена. Истото се однесува и за една Смедеревка. Таму па беше и над 30% сурплусот што е спремен да го плати таргет консументот. Нормално ние не одиме сега да одлучуваме да ги качуваме цените за тој процент, меѓутоа сме свесни за потенцијалот што го носи брендот, името во однос на постојната цена, и практично тоа е некој потенцијален профит што го гледаме базирано на тие студии што ги правиме. Платформата Тиквеш от 8 Domains практично е лакшери платформа, тоа е една
посебна линија што ги обединува овие четири бенари, овие четири бренда. Бар ово се наоѓа во Македонија, во подножјето на Кожух планина. Бела вода е во Белешко, во Повардаријето. Лепово е исто така во Повардарија, меѓутоа Неготинство. И Шато де Гордон е винарија лоцирана во Јужна Рона, непосредно до еден од најпознатите француски микролокалитети, Шато на Елду Пап. Што е главната поента кај овие вина? Е да го представат вкусот на поднебјата или на тероарите. Што е тероар? Тероар е практично склоп на потенцијална земја, ветер, сонце, лоза. Значи, практично, повеќе атрибути на една локација, склопени во едно, се нарекуваат тероар. Главното мото на платформата Тиквеш од 8 до Мес е да бара изворедни теруари, да ги пронеде, и кога ќе ги пронеде, да инсталира операција која ќе произведе врвни вина со исклучителен потенцијал од тој теруар. Така сме дошли до Барово, кој се наоѓа на 700 метри надморска висина, до Бела вода, до Лепово и до Шато де Гордон. Сега ќе ви обяснам малце и за Шато малце покасно, за винарията во Франција. Ова е продажбата на вината од ексклузивната винска платформа. И можете да видите дека тука учеството на домашниот пазар е малку помало од Тиквеш винари, дека се малце поизбалансирани пазарите, извозните пазари. И тука е исто така главната цел да се намали учеството на домашниот пазар и да се пробиваме на странските пазари. Ова е портфолиото горе. Како што гледате тука, зошто го одбравме ова лого? Ова лого е практично спој на винаријата во Франција, на Шатото и логото на винаријата Тиквеш со бројката е 1885 година, сакавме да комуницираме херитич, историја на винопроизводство. Ако кичката не е чисто асоциација дека имаме, еве, имаме и француска винарија во под тој чадор. Еве винаријата во Франција. 40 плюс хектари, 42-3 хектари. Капацитет над 200.000 литри. Дизајнот на етикетите беше направен во соработка со Жирафа Студио од Барселона. Они се едни од најдобрите дизајнери на вински етикети во светот. Не се многу скапи, работат само тоа, меѓутоа се многу посветени. Го направија дизајнот на база на обсежен бриф од наша страна. И ова е, еве, како изгледа винаријата. Значи, дојдовме пред 3 години во Франција. Е сега, кој беше мотивот да отидеме во Франција? Како што знаете, го ангажиравме Филип Камби во 2010 како главен вински консултант. Меѓутоа, покрај знаењата за винопроизводство, ни беше потребно пристап до сериозна база на знаење и за лозарство, и за вински маркетинг, и за винска продажба, буквално за целиот процес на работење. Најголемата, најсеопфатната база на знаење во светот за вино е во Франција. Така да, мотивирани од тоа, бевме потикнати да бараме мала винарија во Франција. Процесот траеше околу година дена и го избравме овој микролокалитет, ова шато. Еден од мотивите беше и близината до Шато на Евду Пап. А во Шато на Евду Пап живее нашиот главен консултант Филип Камби. Практично ова е тероар или поднебје со извореден потенцијал. Не е цената на вината од регионот Болен, кај што се наоѓа Шато на Евду Пап, висока како од регионот Шато на Евду Пап, меѓутоа, ние оваа година покажавме дека и од овој поценет регион во однос на Шато на Евду Пап може да се произведе вино еднакво рамно, дури и подобро. Сега ќе ви кажам што мислам, ќе ви покажам нешто мислам. Ова од лева страна е постерот за тераса Ломбар.
Тераса Ломбар пред два месеци на еден од најдобрите вински, например, Мунду Свини, доби награда Double Gold, значи дупло злато. Дупло злато добиваат 10 вина на Мунду Свини. Се, во надпреварот учествува над 2700 вина. Од тие 10 вина, 4 се француски. Од 4-те француски, 3 се шампањци од регионот Шампањ, а само едно е вино. Тоа е виното Тераса Восенка од Шато де Бума, од нашата винарија во Франција. Е, сега, ова вино има добиено награда, уште една, Best of Show за најдобро вино од долината Рона. Best of Show. Од цела Рона, регион кој е 5 пати поголем од Македонија, најдоброто вино е виното од Шато де Бурдон. Значи, едно изворено постигнување. Нас ни е ова исклучително важно за да им докажеме на Асоциацијата на винопроизводители САФЕР од Франција, кои беа практично комисијата што одлучуваше дали ќе ни се дозволи да купиме винарија или не. Таму не можете да отидете да купите винарија ако сакате, мора да ви дозволи Асоциацијата на винопроизводители на база на сеопатни анализи да купите, да влезете во нивниот клуб. Имавме тука, не можам да кажам проблем, меѓутоа имавме луѓе со предрасуда од другата страна. Ние успеавме добро да се презентираме, да ги убедиме, да не дадат шанса, меѓутоа за две години практично им покажавме како треба да работат. И мислам, не гледат веќе со други очи, веќе имаме и нова комуникација со нив, непоканија да направиме ивенција кои ќе се подигнат бариерите за патување. И сакаме да бидеме предводници на тој микрорегион, како што се сме предводници во Македонија и веруваме дека можеме да успееме во тоа. Добро, ова е корпоративната презентација. Сега имам уште една, не знам дали имаме време. Имаме време, може да продолжите. Сега шер контакт. Дали може една минута да ми дадете? Една минута бара. Слободна. Дали гледате нешто? Направивте шир. Е, сега да. Сега да. Е. Само секунд. Го гледате слайдот? Да. Ова накратко затикваш за еволуцијата на клучните перформанс индикатори. Тоа што гледате од 2015 година континуирано растеме. 2015 сме имале неполни 20 милиони евра промет, во 2019 неполни 30, меѓутоа ковид кризата имаше сериозен импакт на нашиот перформанс и резултат беше затварање на резултат беше пад на продажбата од 14%, како резултат како последица на затварање на главниот канал на продажба, тоа е Хорека каналот. Како што можете да видите во долниот дел од слайдот, просечната цена ни паднала од 2,22 на 2,18. Причина за тоа е промена на структурата на продажба, односно
поголемо учество во продажбата на економи вината или вината со помал процент на додадена вредност. Кога не работат рестораните, кога компаниите не одат на службени ручаци, нормално помалку се троши врвно вино и тоа имаше импакт врз структурата на продажба и врз самата профитабилност, која сериозно опадна. Во 2020 година EBITDA е практично на некои 60% од полниот потенцијал, нето профитот е преполовен и клучните индикатори return on assets и return on equity исто така преполовени. Оно што е важно е дека се намалува процентот на задолженост и дека другите индикатори кои се присметуваат, земајќи го предвид билансот на состојба, се во релативно добра кондиција. Е сега што направивме ние во услови на COVID? Формиравме прво антикризен штаб и со главна задача да ги заштитиме вработените. Оно што беше, значи беа потрошени сериозни пари за заштита, за средства за дезинфекција и беше одлучено да не се помислува на намалување на платите на вработените или отпуштање. За сметка на профитот на компанијата. Сметавме дека дигнитетот на работникот кој е погоден од оваа криза исто како и самата компанија треба да се заштити, компанијата да си го амортизира тој удар и едноставно тоа беше инвестиција во нивна мотивација. Не дозволивме никој да биде или отпуштен или да има намалена плата и мислам дека тоа е добра основа да добиеме поголем ангажман од нашите вработени во период кој следи, кој ќе биде захтевен период затоа што се дигаат рампите и ќе има многу работа. Оно што го направивме ние во 2020 година е направивме активности за подобрување на нашата организацијска ефикасност. Го напредивме системот на продажба, отворивме онлайн продавница и во Македонија и во Србија, во тек е изработка на сајтот за Хрватска и за Босна. Влеговме дури, направивме и вертикална интеграција, влеговме во сегменти кои предходно не сме ги покривали, например, отворивме дистрибутивен центар во Белград, наша дистрибуција, дистрибутивен центар во Охрид. Тиквеш почна се бави со дистрибуција, затоа што во тие два града имавме проблеми со сервисот кон нашите купувачи, одлучивме да направиме такви промени. Вложувавме во производство? Да, апсолутниот износ на пари како дел од CAPEX планот или планот за капитални инвестиции беше помал, меѓутоа сепак беше значителен. Инвестиравме во мониторинг систем во производство и автоматизација во производството, разреден систем во производство за белевина. Инвестиравме во лозарството заедно со норвешката влада, сме во процес на имплементација на Smart Vineyard систем во нашите лозови насади и во лозовите насади на нашите клучни партнери и иницирахме соработка со земјоделски институт со мисија да развиеме тиквеш винска катедра и тиквеш катедра за лозарство. На се повеќе ќе ни треба пристап до млади таленти кои ќе сакаат да се занимаваат со оваа дејност и сваќаме дека мораме да се наметнеме да го искористиме брендот за промоција на една катедра пред идните генерации студенти која има интернационален призвук. Практично катедрата на Тиква што соработка со земјоделските институти и факултет ќе вклучува предмети или професори од светските вински центри. Ќе биде интернационална винска катедра и ќе има, предпоставуваме, се надеваме, поголем кредибилитет во однос на оно што денеска го имаме како резултат на наставните програми. Инвестиравме во менеджмент информатичкиот систем, имплементиравме нов DMS систем, систем за управување со документи, нов менеджмент репортинг систем,
Воведавме е-катастар, значи електронско пратење на сите лозови насади со кои се соработува, и направивме некои промени во самото портфолио, односно делистиравме производи кои немаат потенцијал за раст, кои имаат ниска профитабилност, и се фокусиравме на развој на оние сегменти кои имаат потенцијал за натамошно генерирање на профит. Резултат на овие активности беше да на клучните пазари на кои оперираме, Македонија и Србија, сега нема време да ги ставам следовите за Босна и за Хрватска, меѓутоа на главните пазари, кои што се чинуваат околу 17% од продажбата, паднахме помалку од падот на пазарот. Ако во Македонија пазарот падна 18%, тиквеш падна во продажба 11%, што значи дека креираше маркет шер од дополнителни 3% поени, односно маркет шерот ни пораснал 57 до 60, а во Србија маркет шерот ни пораснал од 10,7 на 12%, односно за 1,3% поени. Значи во услови кога пазарот паѓал 30%, тиквеш паднал 22%, и денеска сме за прв пат во историјата бренд број 2 во Србија после Плантажа. Пред 4 години шерот не беше околу 6,7, денеска ни е 12, Плантажа има 22, денес има 19, и целта ни е да ги престигнеме наредната година. Тоа е доста амбициозен план, меѓутоа веруваме дека можеме да успееме. Еве ја проекцијата за 2021, значи 25% пораст во вредност и 16% пораст во волумен. Тоа значи дека ќе продаваме поскап програм, попрофитабилно, и цената по литер ќе ни се зголеми. То следиме стратегии за раст. Раст на кор брендови, ние направивме Бостон анализа, предпоставувам студентите ја знаат, Бостон матрица. Два параметри се взимаат во предвид: учество во бруто добивка и потенцијал за раст на секој SKU, и практично сватевме дека 7 SKU-а, односно производи, генерираат над 70% од апсолутниот профит на компанијата. Така да, ова се тие брендови: ТГ за Юг, Александрија, Темјаника, Лозова, Жолта, Смедеревка и Розе. Главниот фокус ќе биде на овие брендови, односно на овие производи во целата маркетинг и селс екзекуција, затоа што таму гледаме најголемиот потенцијал за профит. Тој профит ќе го инвестираме во развој на брдни вина, во развој на нови производи. Еве, дури еден производ што сега се лансира е шприцер во лименка, прв пат во тиквеш. Не е својствено за тиквеш, меѓутоа сваќаме дека немаме производ за млади, за on the go occasion, и во соработка со Кожувчанка и со една компанија од Полска ќе лансираме шприцер за 3 недели. Планираме да го зголемиме маркет шерот на регионалните пазари, да порастеме на интернационалните пазари, пред се во Кина, во Америка и во UK. Планираме понатаму да се дигитализираме. Едукацијата е нешто што е основно за промена на винската култура, која во Македонија е на доста ниско ниво. Ако во Франција просечната количина на конзумирано вино е 60 литри по глава жител, во Македонија е 12. Значи имаме да одиме многу долг пат, и главниот начин за промоција на виното како производ за поредовна конзумација е винската едукација. И тоа не само на крајните конзументи, туку и на сите оние кои што учествуваат во патот на производ до крајниот купец. Тоа се пред се рестораните. Во рестораните не само конобарите, туку и газдите на рестораните, па и куварите. Оваа година отворивме школа за готвење Ле Шеф. Треба да почне секој момент кога ќе се дигне бариерата за внатрешни презентации во затворен простор. Во Ле Шеф имаме неколку кувари со меѓународно искуство, кои треба практично да пренесат нов ноу-хау за готвење на нашите клучни партнери во Хорека каналот, односно на клучните ресторани со кои соработуваме. Тоа ќе го правиме преку лојалти програмата Stars.
Stars е лојалти програма на Тиквеш, кој ги рангира нашите купувачи на три нивоа. 3 Stars Тиквеш, 2 Stars Тиквеш, 1 Star Тиквеш. Тие што имаат 3 Stars добиваат најголема поддршка од Тиквеш, не само финансиска, туку и главниот дел е ноу-хау. Сомелиерски академии организираме во соработка со WSET, тоа е школото за вина од Лондон. Ние сме официјални застапници на тој бренд за регионот. И преку WSET практично планираме да ги обучуваме конобарите, преку Лешев да ги обучуваме куварите и практично да ги направиме тие професии поценети. Кога еден конобар ќе добие лиценца WSET прво ниво, второ ниво, трето ниво, он веќе има друга преговарачка мок пред нивните собственици. На почетокот не идовме на сериозен отпор кај собствениците на ресторани, во смисол вие ги едуцирате конобарите, после тоа ни бараат повисоки плати, меѓутоа тоа е целата поента што сакаме да ја кажеме, и секој вработен во еден ресторан во тој канал треба да има да има цената што ја заслужува. И само така ќе го спречиме овој екзодус од Македонија. Еве, баш денеска мојата асистентка Сабајле ја испрати ќерката, синот и мажот ги испрати во Хрватска да работат во ресторан на Јадранско море. Така да, тоа е нешто што едноставно ни бега како можност и ова е начинот со континуирана едукација, со поадекватен третман на вработените во тој канал да го спречиме тој процес. Подобрување на организацијската ефективност од Европска банка добивме, станавме Blue Ribbon партнер. Европска банка бира две компании во регионот што се компании со третман стар, односно компании двигатели на индустријата во која работат. Од нив добивме на располагање 150.000 евра кои треба да ги искористиме за проекти за подобрување на организацијската ефикасност. Еден од главните проекти кои ни престојат со PricewaterhouseCoopers се Activity Based Costing методологијата која сакаме да ја имплементираме во Тиквеш и за која веруваме дека ќе ни даде многу подобри, почисти, поедноставни калкулации на производ понавремени кои ќе ни овозможат поквалитетни одлуки во соработка со нашите клучни купувачи. Како што кажа колегата од Колет, соработуваат со големите ланци во регионот. Да, и ние соработуваме со истите тие ланци. И веројатно колегата е свесен колку е битно да се одлучи правилно и на време. Недостатокот на адекватна методологија за правење на калкулации и за брзи одлуки, која овозможува добри калкулации, транспарентни калкулации, она овозможува квалитетни одлуки и брзи одлуки. И затоа е овој систем кој мора да го имплементираме за да бидеме повеќе спремни за соработка со овие захтевни партнери, како што се Lidl, Kaufland, Spar, Konzum и останатите. Јас мислам дека доволно покрив. Ако имате прашања, повеќе. Ви благодариме многу, господине Вукикевик, и на вашето излагање. Особено радува фактот што и во услови на криза, винарија Тиквеш ги следи светските трендови и продолжува со нејзината инвестицијска активност. Ви благодарам уште еднаш. Брендот Мамас минатата година прослави 10 години постоење. Господине Балески, би ве замолила да ја раскажете вашата успешна приказна за ајварите и останатите производи кои што се произведуваат под брендот Мамас, и тоа со 100% природни локални производи. Оно што посебно радува како факт е што производите произведени под брендот Мамас извезуваат дури во 45 земји широм светот. Како глобалната пандемија се рефлектираше врз вашата компанија? Повелете. Добар ден, почитувани професори и студенти, но при Универзитетот Гоце Делчев, моето име е Кристијан Балески, бренд менеджер на Мамас, премиум бренд кој што произведува традиционални балкански деликатеси. Распространени сме в 47, имаме уште две нови земји од година во,
Така да може да, не најдете нашите потрошувачи веќе во 47 земји во светот. Само секунда да ја, ставам презентацијата моја. Може ли вие да ја пуштите? Јас имам очигледно некој проблем. Јас ќе ја споделам, да. Извинете, јас ќе ја споделам. Поставувам дека ја гледате презентацијата сега. Да. Така, повелете. Така. Сакам да ви заблагодарам пред се за вашето присуство, на особена чест и задоволство ми е да говорам пред идните македонски економисти и предприемачи, кои што се потенцијално движечка сила на македонската економија. Ова предавање ќе го започнам со еден краток историјата и презентација на една успешна приказна за македонски бренд, целосно креирана во Македонија, поточно во Струмица, а раскажана на 47 земји на светот. Нашиот бренд, како што рековте, минатата година прослави 10 години од постоењето на пазарот, а компанијата позади брендот, Тргопродукт, 30 години од основањето. Нашиот бренд Мамас представува спој на автентични традиционални домашни македонски рецепти кои инспирираат нови вкусови за сите оние кои што уживаат во здрава, квалитетна храна, создадена од 100% природни состојки. Е сега сакам да им дадам инспирација на студентите, за да ги знаат кои се, прво да поминеме кои се битните чекори при креирање на, еден бренд, бидејќи тие како економисти и предприемачи еден ден ќе имаат потреба од сето ова знаење, а потоа ќе се осврнеме на ковид кризата и на импактот кој што го доживеавме ние, кој што го имавме како компанија од ковид кризата. Не се може да вратите слајдот кај таа ДНК структурата, е така. Значи најважно при креирање на еден бренд е ДНК структурата на брендот, односно перфектниот спој и баланс помеѓу нумеричките податоци на една страна, продажбата, научно потврдените факти, односно рационалното и емоционалното размислување, односно искрената љубов и уметничкиот шмек за еден бренд. Нашиот фокус целосно и целосното внимание се насочени кон креирање, развивање и одржување на емоционална врска со нашите конзументи, со што се обидуваме да ја зацврстиме и прошириме љубовта кон нашиот бренд. Па така, на следниот слайд ќе видите дека најбитното е тоа нашите конзументи да, имаат љубов кон нашиот бренд, односно да ја развиват таа бренд лав кој што ние ја, одржуваме со, нашите конзументи. Сега ќе поминеме и основните столбови на, нашиот брендинг, може да видите на следниот. Е така. Е сега основните столбови врз кои што го изградивме и го развивавме нашиот бренд во последните 10 години. Првиот е искреност и вистина, 100% искреност и вистина ние го викаме. Значи секогаш креираме домашни производи кои што се од традиционални рецепти од нашето поднебје. Тоа значи дека сите ингредиенти кои што ние ги ставаме во ајварот, во лютеницата, во маниџаното, секогаш се од Струмичкиот регион и од фабриката која што се наоѓа во Дабиле и околните села околу фабриката. Тоа, значи дека секој продукт кој што ќе го земете во рокот, значи ако се бере сабајле во 5, 6, 7 до 12 часа те веќе влезен во производствениот процес во нашата фабрика и веќе во
7 во 6 часот поручихме, веќе имаме готова тегла, која што е произведена и е складирана. Потоа одиме на најбитно за нас еден вториот стол кој што го имаме, е емоционалната конекција. Значи, нашите потрошувачи секогаш се на прво место и поради тоа амбалажата се преведува на локалниот јазик, на земјата во која што се извезува. Сите етикети кои што ги најдете во светот, дали е Германија, дали е Шведска, Австрија, каде и да е, секогаш човек, значи швегианецот, австријецот, кој и да е, кој ја пати теглата, он смета дека тој бренд е кој ја види теглата, се пишува на локалниот јазик и се е преведено на локалниот јазик. Дури они гледаат традиционален продукт кој што го купуваат кај нив, а може да разберат што купува. Не е само англиска етикета и нешто кое што за нив нема емоционално значење. Потоа одиме на другиот стол, кој што е автентичноста. Тоа значи дека имаме ист вкус во сите 47 земји. Иста тегла во секоја земја, без фаворизација на одредени пазари и земји. Тоа го добиваме на начинот, бидејќи кога се произведува теглите, како што рековме во 6 поручувања веќе се стигнати во магазинот за складирање, сите цело производство, кое што трае во август, септември и може да се каже и средина на октомври, цело производство се става во големи магазини. Во тие магазини веќе сите тегли се редат по принципот, нели, прва дојдена, после прва треба да излезе од магазинот. Е сега, ако во еден ден, негде во септември, примеме нарачка ние од Австралија, од Америка и од Македонија, тие нарачки се спремат, се повлекува робот од магазини, се спремат во магазинот. Ама не се знае која тегла точно ќе заврши во Австралија, во Америка или во Македонија, така да истиот вкус, истата тегла може да ја добиете тука и во Австралија и во Америка. Никогаш не фаворизираме одреден квалитет за одреден пазар и сите тегли се исти, идентични. Каде и да ги пробате, во која е било од овие 47 земји кај што излезуваме, секогаш имате истата тегла. Последниот столб, врз кој што го градиме и развиваме нашиот бренд, е шокирање на системот. Кога ќе се рече шокирање на системот, што тоа значи? Е сега, тоа што го каже и колегата Радош, пред 10 години просечната цена на извезен македонски продукт, односно ајвар, лютеница или малиджано, кој да е во тегла спакуван, порано беше 50 центи. Сега ние ја дигнавме, како се вика, ја дигнавме категоријата за околу 20% во вредност, а со тоа го дигнавме и просечната цена на продуктот. Значи веќе од 50 центи сега доаѓа негде на 1,6, а просечната наша цена е околу 2,5 евра на конзервирана храна извезена од кај нас. Тоа дополнително ја зголемивме категоријата по продажба по сезона, односно за 70% ја зголемивме продажба. Значи ако се продавало 1 милион, сега се продава 7 милиони во нашата категорија конзервирана храна. Го продолжихме исто периодот на конзумација. Значи од сезонски тип порано кога се спремало ајвар дома, сега уште се спрема, но не толку многу како порано, како ајварот од сезонски продукт, значи кој што се јаде во септември, октомври, ноември, кој колку залихи направил, сега ние воведовме една друго зголемување на периодот на конзумација и сметаме дека луѓето треба да имаат достапни производи во целиот период, во целата година. Така да сега веќе не е таа крива да оди во септември, октомври нагоре и потоа да падне надолу околу декември и јануар, туку цело време гледаме таа една крива да биде права и цело време да се конзумираат нашите производи. И најдополнително на се тоа, ја зголемивме перцепцијата и едукацијата на потрошувачите за фактот дека производите од пиперка, ајвар, лутеница, малиджано, се дел од нашата национална храна. Порано не се сметаше за тоа така, ние сега ја зголемивме таа перцепција и сите веќе и низ балканските земји сметат, значи, македонски ајвар или македонска лютеница, дека тоа е нешто најквалитетно кое што може да го добијат. Е сега, ќе видим на вториот дел околу тоа што значи премиум квалитет.
Тоа дека нашите продукти, значи, се карактеризираат во брендот, во брендовите со премиум квалитет, бидејќи се направени само од природни состојки од нашето поднебје и се приготвуваат по традиционална рецептура. Тоа значи дека нашиот ајвар има традиционална рецептура и има 4 ингредиенти внатре. Има пиперка, модер патлиџан, морска сол и сончогледово масло. Значи нема ништо дополнително внатре. Кога ќе земете етикетата и хивијата, има само 4 ингредиенти. Моментално премиум сегментот на храна е движечка сила во модерните трендови и начини на консумирање на храна во 2021 година. И тоа значи дека и нашите продукти може да се најдат и во најголемиот дел на деликатесни маркети на светот, модерни хипермаркети или duty free шопови. И ние гледаме на тоа нашата традиционална, да, нашата храна да остане традиционална, но сепак модерна и достапна во повеќе варианти за да ги задоволи вкусовите на луѓето кои што водат динамичен живот и имаат префинет вкус кога се работи за храна и хранливи продукти. Сега може да завртите уште еден слайд околу 7-8, на 8 ако можете. Е, така. Е, сега, за сите, тоа што не прави нас специјални, значи за сите клиенти развивме различно позиционирање. Кога ќе одите во маркетот, значи ние купувате 700 грама тегла, ако сте сам, ако живеете дома, па така 200 грамската амбалажа ја развивме за луѓе кои што живеат сами, 290 грама амбалажата како Perfect Serving, тоа е нашата Кока-кола, ние би, така си ја викаме, и после одиме со 550-ката тегла за фамилиарно пакување, за луѓе кои што живеат повеќе 4 луѓе дома, може во одреден период околу 5 до 7 дена да ја изедат, за да не ја фрлат, и 700-грамска тегла за хорека сегментот, кој што оваа година настрада заради корона кризата, па така да сега најголем пат на продажбата имахме во хорека каналот. Ето кога ќе видите некои постери кои што сме ги развиле, значи развиваме барбекю сезона, развиваме рајчни сендвичи со малиджано, развиваме ги, учиме луѓето како да ги конзумираат нашите продукти, тоа да биде модерно, тренди, да не биде тоа дека ајвар се јаде со лепи со сирење. Ето тука ќе најдеме некои слики од Германија, Шведска, Ика Квантум, Турција, Мигрос, на Фришоп, во Австрија има некои слики. Е, сега во време на ковид кризата. Неспорно е тоа дека имавме нови услови за продажба и достапност на далечните пазари. Драстично се промени економијата во време на ковид пандемијата. И првите потешкоти со кои што се соочивме како бренд беа на почетокот, бидејќи првите два месеца буквално целиот свет беше блокиран. И за прв пат од нашето постоење, ние како извозна компанија која што треба да извезува, ние бехме блокирани и не можевме да ги транспортираме продуктите до најверните потрошувачи. Практично немавме никаков извоз. Во негде околу мај-јуни веќе се стабилизираше состојбата и се подобри ситуацијата, па кога границите почнаа повторно се отвараат, односно трговијата, транспортот и извозот повторно да почнат да функционираат, имавме пак друг проблем на тоа. Се појави огромен притисок врз логистиката, поради изголемената поварувачка за нашите продукти во маркетите, бидејќи конзервираната храна е таа која што трае и луѓето почнаа да ја купуваат, да ја купуваат и складираат. И се јави, со тоа имавме голем шок за логистиката, веќе не можехме да испорачуваме доволно роба, колку што се бар. И потоа ни се јави и потребата од проширување на производствените капацитети. Бидејќи растот кој што го достигнавме ги надмина нашите проекции. Ние мислевме дека ќе имаме одреден број, но веќе стигнавме и до троцифрена бројка на продажба за време на пандемијата. Имавме масовно купување, масовно оптретување на логистичките капацитети. И мислам дека тоа најбитната инвестиција која што ние ја направивме во изминатите години, и моја лична оценка е тоа дека направивме многу битна инвестиција во заедничкото вложување со нашите партнери во зголемување на дистрибутивната мрежа и препознатливоста на бренд пред COVID
пред COVID-кризата. И тоа не се исплаташе на тој начин што нашите продукти, независно од кризата, секој стигнува навремено до полиците, во маркетите и со тоа и до финалните конзументи, бидејќи нашите клиенти, ние функционираме на еден начин со дистрибутери. Значи, нашата компанија на овие дистрибутери во Австралија, во Канада, каде и во сите 47 земји, и ние испорачуваме роба до нифа, но имахме добри залихи испорачено пред корона кризата, така да тие два месеци ја шифнахме потребата. Не можеше да се транспортира, но сепак имаше сток. Избегнахме out of stock ситуација и тоа е круцијално за континуитетот во секторот продажба, се сложат сите колеги. Сега што се предизвиците, многу се големи, бидејќи ако порано имавте можност лично да имате состанок со клиент и да направите дегустација или презентација на продуктите во маркет, сега сите тие таа можност е сведена на минимум поради ограниченото движење. Значи, веќе не можеме да одиме да презентираме нови продукти во маркетите, да дегустираме нови продукти, бидејќи тоа е најлесен начин да луѓето пробат и видат, да се уверат во нашиот квалитет и во предноста пред другите производители, да го пробат продуктот. И ние имаме еден сеинг дека кој што пробал мамац во живот, не го сменил подоцна, секој што има место во неговиот фрижидер, ама сега тоа е тешко, бидејќи луѓето не може да пробат и не може да се презентира во маркет. И сега секој бренд е во потрага по нови начини за анимирање на купувачите. Дали да биде онлайн продавница, дали да биде социјални медиуми, да има поп елементи повеќе во маркетите. И допрва ќе бидеме сведоци на иновации кои што ќе следат во ритейл секторот. Бидејќи се тоа што можеше да се прави лично, сега треба да се замени со нешто, со некаков медиатор измеѓу производителите, дистрибутерите и финалниот конзумент. И тоа ќе има иновации. Така да најново што може да се надеваме, секој во својот сегмент да иновира некој начин за да ги анимира купувачите и да зголеми таа љубов према брендот, према секој за својот бренд, бидејќи тоа ќе биде најбитно на крајот. На крајот, во вакви тешки услови, можевме да бидеме сведоци дека многу компании има загуби, многу компании кои што направили правилни инвестиции во својот бренд и идентитет, добро ја поминаа корона кризата. Е, сега, баш ги гледав преработките од овошје и зеленчук, страна која што сите и студенти и предприемачи треба да имат извоз.мк и да имат пред себе цело време да ја следат. Е, сега преработките од овошје и зеленчук во пандемиската 2020 бележале раст за 16%, а околу половина од извозот во таа група е категоријата Айвар, која што има 30% раст во пандемиската година. Така да тоа се многу добри индикатори дека нашата работа и во иднина и оваа година 21 и 22 ќе бележи расти, ние ќе инвестираме во нови капацитети, во подобрување на дистрибутивната мрежа, во подобрување на логистиката, да се намали притисокот од контейнерскиот транспорт и тоа ќе бидат иновациите кои што допрва ќе следат. Ви благодарам за вниманието од мене. Се надевам дека ви беше забавно, едукативно и инспиративно. Доколку имате прашања, слободно поставете ги. Ви благодарам и јас вам за вашето излагање. Навистина интересно. Сигурна сум дека презентациите од страна на тројцата говорници ќе побудат интерес кај нашите студенти во насока на поставување прашања од нивна страна. Со тоа што ќе ги замолам студентите сите кои што сакаат да постават прашање да кренат рака за да можеме редоследно да им даваме збор во поставувањето на прашањата. Јас би отворила сесијата со поставување на прашање со тоа што би ги замолила представниците на компаниите
да ни појаснат дали во услови на пандемија се соочија со некои нови ограничувачки околности, затоа што знаеме дека при настап на странски пазари компаниите знаат да се соочат со некој вид на бариера од типот на нецаринска бариера во смисла на наметнати квоти, барање за исполнување на одредени стандарди, сложени административни процедури, барање за приложување на дополнителна документација и така натаму. Така да дали примената на овие ограничувачки околности беше интензивирана во услови на глобалната пандемија? Па во нашиот дел, дали се слушаме? Да, се слушаме. Во делот со колачите, реално ние немавме некои поголеми предизвици, имајќи во предвид дека и самиот процес на сертифицирање, како што напоменав во презентацијата, е доста ригорозен и има доста чекори кои што треба да се запазат за да се добијат овие сертификати IPS, HALAL и сите други кои што ги стекнуваме. Немаше некои промени, било да се работи за пазарите на Америка или Австралија, но сепак беа, да кажем, заострени процесите, процедурите кои што морахме да ги следиме. Така, во делот на европскиот пазар видовме од презентацијата на Тиквеш дека само 6% од нивниот извоз оди таму. Знаеме дека со Европската унија имаме подпишано спогодбата за стабилизација и асоциација која што предвидува слободна размена меѓу Македонија и земите членки од унијата, но за жал слободната размена е повеќе декларативна, затоа што унијата применува цел сплет на вешто комбинирани нецарински бариери во смисла на високи технички стандарди, високи стандарди за квалитет, како и сложени правила за потеклото на производите. Господине Радош, во овој дел се соочувате ли? Не, во Европска унија не, меѓутоа имавме проблеми во Србија и во Хрватска. Така. Иако сме дел од ЦЕФТА регионот, кој што повторно ЦЕФТА договорот предвидува слободна размена, но знаеме дека, за жал, повторно земјите одговараат со вакви нетрговски бариери. Да, етнички бариери практично. Беше забранет извозот на хрватски, на вино од Македонија во Хрватска, заради тоа што Македонија не е регистрирана во ЕБАХУС. ЕБАХУС е Европска база на винопроизводители, а ние не сме вклучени таму, бидејќи сме вино од Македонија. Таму не спречуваше Грција доскоро. Практично, иницијативата на или тезата на Грција и Бугарија дека Македонија е едински регион кој е поделен меѓу денешна Северна Македонија, Грција и Бугарија, и дека треба како таков да биде регистриран во Европската база на региони. И практично бариерата на хрватите беше се забранува увоз на вина од земји кои имаат региони кои не се регистрирани во ЕБАХУС. И ние бевме спречени да продаваме во Хрватска 5 месеци. Е сега, не бевме спречени да продаваме во Хрватска. Туку беше забрането да се користи било каква комуникација за производство промотивни цели, доколку земјата не е членка на ЕБАХУС. Тоа беше таргетирано насочено против нас. Ние во Хрватска, јас не ги покажав тие резултати, бевме околу 30-то место на хрватскиот пазар, лани завршивме на 17-то место, а во Шпар не бевме присутни, а лани бевме 8-ме добавувач. Огромна е конкуренцијата на хрватскиот пазар и практично тоа им смета. Имаме силен раст последните 4 години и верувам дека тоа беше и причината за таква техничка бариера за влез. Ние ги потегнавме, нели, сите контакти што ги имавме и во нашето министерство и во владата, и успеавме, меѓутоа не беа одземени 5-6 месеци. А во Србија бариерите се од друга природа. Например, чека камионот 5-6 дена на царина, нешто се проверува и така таков тип на со помал интензитет, меѓутоа ние ги викаме сопки за слободен. Така, зелените коридори кои што беа воспоставени во услови на пандемијата, имавте полза од нивното функционирање? Не ги користат. Тие се пред се
колку што ја знам за компаниите кои произведуваат во слободните економски зони. Така. Концерн Мети и Johnson Controls. Така. Вред, ви благодарам. Господине Балески? Немавме проблеми. Мислам, немавме никакви нецаренски бариери. Како и да би во дошло тоа, бидејќи производството на храна е, мислам, локално и не може да се со еден обичен евро еден документ може да ги извезе температура, пак и 300 евро еден документ може и цела Европа да извезувате или доколку е друга земја која не е во Европска унија со сертификатот тоа може да мора за потреба. Немаме проблеми од тој аспект, се надам дека нема ни да имаме. Така да успешно се смогеме да растеме во време на пандемија и да направиме по-добри нови продукти кои што ќе ги презентираме во градот во годината. Вратаме на работа оваа година и на зголемување на продажбата. Така. Ви благодарам. Сега ќе ги замолам студентите со кревање рака да ги постават своите прашања до представниците на компаниите. Повелете. Повели Данијел. Здраво на сите. Јас имам прашање во врска со извозот, не поврзано со корона пандемијата. Како се одвива процесот на освојување на странски пазар, пример од дона држава? Како вршите тој процес? Може да одговарате по хронолошкиот ред на презентирање? Господине Митко, да. Добро, се вклучи тука сум. Освојувањето на нови пазари е еден долгорочен процес кој што веќе долги години функционираме на повеќе пазари. Како што реков, од 2002 се произведува нашиот бренд, така да 20 години чекор по чекор постигнуваме до нови пазари. Како ги наоѓаме новите партнери. Во секоја земја каде што сме присутни, ние функционираме со локални партнери, со работници кои што ги развиваат нашите брендови, се грижат за нашиот имидж и се наши представници. Најчесто барем во Европа станува збор за компании кои што некако слушнале за нашите производи, па доаѓаат во посета, ја гледат фабриката, имаме текувни преговори, ги гледат производите, ги вкусуваат производите, потоа прават анализа на кои пазари сме присутни, како поминува таму продажбата, дали е прифатено од нивните купувачи и започнуваме со некои мали количини и некоја тековна соработка за таа земја. Секако многу важна е промоцијата, посебно во последните години кога дигитализацијата е едно од најважните чекори. Присутни сме на сите медиуми и преку веб страна и преку социјалните медиуми. Се рекламираме на повеќе пазари и на тој начин постигнуваме и до поголема публика. Некогаш во некои земји започнуваме со работка само со одредени ланци, така да директна, можеби ќе имаме директна комуникација само со тој ланец на маркет. Така беше за почеток, например, пазарот во Хрватска, работавме со Плодине, па потоа се прошири со работката со други ланци и така натаму. Во секој случај имаме и наши агенти, кои, односно менеджери, кои што се задолжени за развој на нови пазари, патуваат во сите земји и преку на некој начин лобирање, односно разговарање со луѓе кои што го познаваат пазарот, но доаѓаме до комуникација, ги правиме стратегиите, потенцијалот и потоа започнуваме со работка. Не е едноставен процес, нема еден, два, три начини чекори кои што би можел лесно да ги објасниме. Сметам дека тоа е уствари клучот на сите брендови, но тоа што сметам дека треба да го знаеме сите, односно сите македонски компании, е дека мораме да работиме екстремно многу на квалитет. Не смееме да брзаме и да правиме замена со, не знам, во било кој дел. Мораме да бидеме константни. Македонските компании ја има таа клетва да сакаме да стигнеме до поголеми количини
во замена за, за ниска цена и помал квалитет. Сметам дека се додека Македонија не ја брендираме како квалитетна земја, земја со квалитетни производи, сите брендови ќе имаат проблем. И затоа се надевам и постојано апелирам и до другите компании да, да, да работиме на квалитетен производ, а не на, на ефтина работна рака, да не се рекламираме како земја со ефтини производи, туку со квалитетни производи. Тоа би било обмен. Ви благодарам. Сега сум јас на ред, предпоставувам. Така да, повелете. Имав еден професор меѓународни економски односи на економски факултет Аритон Жиков и таму имаше методологија како се настапува на странски пазар. И работиме буквално по книга. Прво правиме ресерч, има бази на податоци за светскиот фински пазар, конкретно Wine Intelligence Report се обновува секоја година. И во тој репорт ги гледате пазарите, не само од аспект на големина, туку и од аспект на конкуренција, односно самодоволност. Например, Франција е еден од најголемите вински пазари во светот, меѓутоа процентот на увезено вино во Франција е 1%. Истото е и во Италија. И тоа е практично многу. И таму во тие 1% конкурираат Чиле, конкурираат дури Америка, Калифорнија, Јужна Африка, и онда имате многу мала, мала прилика за да се покажете и да продавате одржливо. Значи, со, со Wine Intelligence Report, сами или во соработка со консултанти, најчесто консултанти кои ги рекрутираме преку базата на консултанти на Европска банка или CBI програмата на норвешката влада, или до сега се сеќавам на, на тие два извори на, на, на консултанти, во соработка со нив, правиме детално анализирање на пазарите и бираме 3-4 пазари кои се таргет не за тиквеш, туку таргет за вино од Македонија, за асоциацијата на винопроизводители. Која ќе се направи таргетирање на конкретен пазар. Конкретно со, со програмата CVI на Норвешката влада се сеќавам пред некои 7-8 години таргетирахме неколку пазари од Европска Унија. UK, Велика Британија, значи мал производител на вино, многу отворен пазар, огромен пазар, мали бариери за влез. Холандија, исто така мал производител на вино, голем пазар, отворени за производители од старо-нов свет. Имаме стар свет е Франција, Италија, Шпанија, нов свет се сите овие останати Америка, Нов Зеланд, Австралија, а старо-нов свет е Романија, Молдавија, Македонија, Грузија, земјите од каде што потекнува виното. Така да прво се прави селекција на земји и потоа кои ќе се изберат земјите се гледаат на станите на кои се презентираат винопроизводителите. Обично се тоа вински сајам. Се посетуваат сајами организирано под кровна капа, кровен бренд Wines of Macedonia. На, на штандот на Wines of Macedonia се сите поединечни винари. Сега имаме иницијатива за формирање на кровен бренд, бренд балкански вина. Затоа што вие се на, на полица во Германија како вино од Македонија, вино од Србија, вино од Хрватска, вино од Бугарија, тоа е too much. Balkan Wines, па онда сите заедно под една капа е многу полесно за, за крајниот конзумент, кога би го видел тоа како бренд платформа. Тоа е процес на кој, иницијатива која покренавме конкретно ние тиквеш. Така да на, на тие вински сајми се стапува во контакт со дистрибутери на вино, со представници на, на компанији од ритейл и хорека секторот. Се остваруваат состаноци, се праќаат понуди, презентации, почнува таа кореспонденција и додека се тргне првиот извоз, обично зна да поминат две години. Две, три години, е, во Америка сега имаме еден таков процес, веќе година дена помина само основаа компанија, аплицираа за дозвола на државно ниво, дозвола на ниво на United States и тоа одзема една година. Меѓутоа, тоа е процесот. Market research, се оди на сајм, се стапува во контакт со претходна најава со клучните партнери и почнува праќање на мостри, кореспонденција и така натака. Благодарам, господине Балески.
Нашиот принцип не е ништо, мислам, не е ништо поразлично од принципите на колегите. Значи, тоа е основното по книга. Се оди на сајм, прво пред сајм се прави ресерч, кои земји сакаме да ги таргетираме оваа година. Ногаме, не знам, 10 фирми кои што работат дистрибуција. Најбитно за нас е дистрибутерските компании. Значи, ние ги бараме дистрибутерските компании на храна, кои што може да не стават во ритейл, хорека, ритейл и хорека сектор, значи во модерен трейд маркетите. Тоа значи, кој ќе идете во Веро, во, да вземе пандан на Веро во Германија, да не има нас там. Е, сега, тоа е едниот дел пред да се оди на сајм, се прави ресърч на 10 најголеми компании кои што сакаме да се работуваме, потоа се поканува на нашиот штанд, секојаш имаме убави големи штандови на Mama's Food. Одиме на два сајми светски, значи првиот е Ануга, вториот е Fancy Food Show во Сан Франциско, Summer Fancy Food Show и Winter Fancy Food Show. И сега предходната година добивме бронза до дополнителна вредност, каде што клиентите потоа они не бараат дистрибутерски компании, значи добивме бронза на Sofia World, е најпрестижната награда на Fancy Food Show, трето место бронза во нашата категорија Condiments. И потоа се стапува во комуникација со тие клиенти кои што ќе дојдат на штандот или со кои што сме ги таргетирале по имејл, се комуницира со нив. Најбитно е квалитетот на продуктот. Значи, во целиот свет кај што таргетираме има се. Има се. Ние треба да одскокнеме сите производители од Македонија и од Балканот и се што би ви замислили да работите, треба да одскокнете од другите. Тоа е да имате по-квалитетен продукт, да не правите никош компромис на квалитетот и да ви има 100% искреност и вистина во презентацијата и во тоа како го продавате продуктот. Потоа се праќаме мостри на потенцијалните клиенти, правиме маркетичка стратегија како ќе настапиме на пазарот, која ќе биде финалната цена на рафт, каде ќе биме позиционирани, кој дел од маркетот го сакаме ние, пошто многу често не знам кога ќе видат балкански производител или македонски производител, они сакат да го стават во маркетот во Balkan Isle, но ние не сакаме да бидеме таму, ние сакаме да бидеме со рамо до рамо со светските продукти во модерн трейд маркетите. Видовте една слика преска од ИКА Шведска, каде што има цел зид полн цело време со Mama's. Тој не е во балканскиот дел од маркетот, тој е во модерн трейд, каде што шведјанецот кој што е нејтив ќе оди да купи. Така да, каде застанавме да праќаме мостри, клиентите, дистрибутерите ги праќаат мострите до маркетите, ги таргетираат, правиме презентација, правиме маркетичка стратегија како ќе влеземе на пазарот за првата година и така почнува соработката на нов пазар. Сега во 2021 имавме два нови големи пазари кои што ги отворихме. Едниот е Франција, така да веќе нашите производи може да се најдат и под Ефеловата кула, и исто и така и Италија, еден доста пребирлив, двата најпребирливи пазари во врска со нашата храна. Таму Еверот го служат како аперитив и се доста пребирливи, доста е пребирлива комуникација, доста е тежок влезот, но успеавме. Така да гледаме како расте Mama's во Италија и во Франција. Одлично, ви благодарам. Повели Давид. Добар ден и од мене. Едно прашање би поставил до сите представници, односно, а дали извозната стратегија на вашите компанија базирана на директна или индиректна продажба? Ви благодарам. Јас напоменав кратко, значи дефинитивно во сите земји 99% од случаите функционираме со соработка со локални дистрибутери, со се дистрибутивни компании, најчесто одлични компании во секоја земја кои што се грижат за нашите брендови, тие го прават преговарањето со маркетите, дистрибуцијата, се грижат за имиџот на нашиот бренд и го развиваме тој пазар. Некој се случува некои од тие компании да бидат да навлезат и во други соседни земји, зависи на пример на кој пазар се присутни. Меѓутоа во најголем дел од случаите функционираме со
партнери за статници за секоја земја. Така. И се случајот и со винаријата Тиквеш, со тоа што ние имаме тенденција да го менуваме тој модел во насока на поголемо зголемување на учеството на директна дистрибуција, односно сервисирање на нашите клиенти. Како што напоменах, направивме вертикална интеграција во Охрид, во регионот Запад, во Македонија, во Белград. Во Белград дистрибуираме сами во Хореко обектите и започнавме директна соработка со key акаунти во регионот, почнувајќи со Шпар и Кауфланд во Хрватска. Сметаме дека кога работите со дистрибутер кој во исто време работи со повеќе брендови, фокусот на вашиот бренд е многу мал, грижата за брендот е многу често минимална и некогаш мора да се направат резови, да се направат тешки, да се донесат тешки одлуки, да се прекине соработка дури и со долгогодишен партнер, се во интерес на тоа да се во интерес на тоа да крајниот купец добие пониска цена, а вие да наплатите повисоко. Кога имате повеќе посредници помеѓу вас и крајниот купец, обично тие дополнителни кареки во ланецот ви одзимаат голем дел од потенцијалниот профит кој може да биде на ваша страна. Така да веќе почнахме тоа да го гледаме, дека едноставно губиме многу пари и заради тоа преземавме радикални чекори на некои клучни области и во некои клучни канали во регион. А за странските пазари, Европа, Америка, Кина, таму мислам, едноставно тоа не е возможно. Така. При нас 99% индиректна и 1% директна, т.е. имам само една земја кај што работим директна продажба. Така да, предност е индиректната продажба, бидејќи ние ги обучуваме нашите партнери и нивните комерцијалисти, кои што се на терен, кои што се секој ден во допир со со маркетите и со одговорните лица во маркетите, ги обучуваме како они да пренесат мамас магијата на нив, бидејќи тоа е цел еден ланец, каде што ако една приказна, една подковица фали од целиот од целата дистрибуција, имаме проблем, имаме недоразбирање и така да ние ги пренесуваме нашите искуства врз нашите дистрибутери, ние и врз нивните продажни тимови и потоа они одат на терен да работат. Имаме една проба тука во една балканска, каде што имаме директна продажба и сакаме да го видиме и тој модел како функционира, секако да видиме дали можеме во иднина да правиме компот. Сега не терено успева да со својот својата фирма, со својот комерцијалист и мерчендајзери да го спроведе како што бараме со маркетинг и напад. Јас би сакал да додадам нешто после ова дискусија со колегите и нивното излагање. Бидејќи го имам искуството како директор во дистрибутивна компанија, или полиција, пак имаме дистрибуција на преку 20 брендови. Имам едно школу што го научив со една од земјите и може би ќе помогне во некои ситуации. Во една од земјите започнавме со многу мали количини да работиме со нашиот бренд Sunday, со колачите. И нашиот партнер беше доста јака компанија за тој пазар. Повремено, бидејќи производите се пробија на тој пазар, еден од големите играчи, кој што е присутен на повеќе земји, побара директна соработка со нас, за да го прескокне дистрибутерот. Тој партнер, нашиот партнер, имаме одлична соработка и апсолутно на драга волја и тој сам со тие согласија нема проблем ако сакате директна соработка, повелете, нема лутење, сепак е бизнис. Тоа беше тешко прашање и мислам дека нашата задача како менаџери е да донесуваме одлуки.
и мислам дека собствениците на компаниите затоа и не ангажира за да ги донесуваме, да помагаме во тешките одлуки. И убеден сум дека во тој момент помогна за да донесеме правилна одлука со собственикот господин Душко Стојков да продолжиме да соработуваме со нашиот партнер, иако губевме некој мал процент за тој дистрибутер. Зошто? Затоа што ланците на маркети стануваат толку јаки, толку силни, толку се окрупнуваат, што секој ден, секоја година ги зголемуваат и влошуваат условите за нас за соработка. Апсолутно, процентите кои што ги бараат се неверојатни и мислам дека ќе биде екстремно тешко да се одржува таа соработка. А партнерот со кој ние соработуваме е силен на тој пазар и тој ланец не може на нив да им диригира како сака. Ако ние соработуваме директно, првата година ќе биде феноменално, може би втората, а потоа условите за нас ќе се влошат за 15%. Или ќе треба пак да почнеме од почеток нов процес, па да бараме партнери и слично. Мислам го имаме тоа поминато и беше правилна одлука, продолживме да соработуваме, губевме некој мал процент, но следната година условите не се менуваат драстично како што сакаат ланците. И дефинитивно сум убеден дека тоа беше правилен чекор. Се надевам дека некои од колегите има мислење за таа тема, па може да се дискутира повеќе. Јас тоа го викам и го научив на еден семинар од Исака Диджис, голем човек, кој што вика сепак во некој случај на нас ни треба батко, ни треба некој да малце да биде тука покрај нас, да помогне во некои ситуации. Македонија тешко се пробива на пазарите, не знам за Тиквеш, меѓутоа за голем дел од нашите брендови, добро е кога имаме некој што ќе биде на наша страна. Апсолутно се согласувам со тебе, Митко. Сега јас би рекол дека одлуката не е еднострана за сите пазари, еве во нашиот случај. Ние мериме на секој пазар каква е нашата сила, каква е силата на дистрибутирот и така одлучуваме. Во Хрватска се одлучивме за директна соработка затоа што дистрибутирот Orbico, да, тие се они беа батко, ама има помали браки и сестри многу, па едноставно не посветува доволно внимание на нас. А Делта рецимо во Србија, ние сме има комплетно различен пристап, ние сме едно од 3-4 компании клучни партнери на Делта ДМД и едноставно фокусот е на многу повисоко ниво, така да зависно од нивниот фокус ние одлучуваме. А иначе апсолутно се согласувам дека преговарачката мок на тие увозници и дистрибутери кои во своето портфолио поседуваат повеќе брендови, на пример Делта има и Ferrero и Байерсдорф и Диаджо, односно Джони Вокер и Тиквеш, и како кога настапуваат со групно портфолио, нормално имаат поголема преговарачка пред клучните купувачи, пред ки акаунтите, и нормално дека условите се помалку подложни на промена отколку кога одите сами. Так. Ви благодарам, Повели Бојан. Добар ден од мене. Мојот прашање повеќе се однесува во представник од Винарија Тиквеш, но може и да одговорам. Значи, бидејќи се говори за квалитетот, а во скоро време за користење на блокчейн технологија во овој сектор на трговијата, особено во финската индустрија, дали вие би се одлучили на овој чекор, значи замена на традиционалната декларација, со QR код, каде би било запишано се, значи од садење на самото возје до крајниот потрошувач. Или може би нешто да има како реклама, ако да се сканира тој код. Тоа натага, нели, секој се самиот ке си го развива. Па ние имаме веќе QR кодови на сите наши вина. Кога ќе сканирате QR кодот, излегува факт файлот за производот и на факт файлот се регистрирани сите можни информации за тој производ. Буквално која е парцелата, еве на пример сега ќе ви покажам само да еден дали имам тука. QR код, Special Selection, сканирате и искача факт файл. Буквално
Целата информација за производ која не можете да ја наведете на самото на самата етикета бидејќи е мала, е содржана во факт файлот. Се што му дава слика на потрошувачот за производот и практично сите атрибути со кои може да се пофалите се наведени во тој факт файл. Тоа е едно. Сега, дали ме прашувате за плаќање со криптовалути, дали тоа е прашањето или само за овој дел? Не, само за овој дел беше прашањето. Бидејќи француските производители на вино имаат позитивен став за оваа технологија, тоа ме интересираше како ќе става од кај нас. Да, да, ние имаме веќе неколку години со вино. Мислам, тоа е корисно, а мислам, технологијата е веќе достапна, едноставно е, нема зашто да не. Се што му дава некаква вредност на производ, некаква дополнителна информација на купувачот, вие не се срамите, сигурни сте во себе, треба да го истакнете. А етикетата е премал, така да и ние претходната година на во една кампања подари сладка љубов беше, имавме исто информација каде што нема место веќе за етикета и се решивме на нема место на етикетата за доволно информации, може да ставите дистрибутер, бренд, примерна информација, секундарна информација и после ставивме дополнително QR код, каде што ве води до веб страна, каде што е обясна процесот на обработка и сите дополнителни информации кои што се кечи за купувачите. За да може дури во маркет да сканираат и да видат дали тој продукт, што може да прават со него, од кај дошол овој продукт, рецептури и сите различни работи кои што може да си ги поставите, бидејќи таа има една веб страна која што може се да ставите во неја, доколку некој има време да очита, гледате и фидбек на од една страна и мерите и фидбек од купувачите да ни го користат тоа. Баш така, кабината е тоа многу важно затоа што, например, битна е и бербата. Па сега треба да опишете и бербата. Пример, таа година за Вранецот беше супер година. Ако, например, продавате сега тука има Pinot Noir, Лепово 2017. Сега ќе идете на QR кодот. Сега не знам точно што ќе излезе конкретно за оваа година, але ако е годината извонредна за Pinot Noir, тоа ќе биде напишано во факт файлот за производот, така да. Се што е во прилог што може да користи за одлуката за купување е посебно кај вината затоа што таму се читаат и мислам, винските ентузијасти бараат многу сеопфатни информации за самото поднебие и за начинот на обработка на лозовина и која техника. Мислам, се што можеме да ставиме слава. Отлично. Повели си, Дора. Добар ден, моето име си Дора. Јас имам прашање генерално до сите три представници. Прво да ви се заблагодарам за презентациите. Мислам дека имам уникатна можност на угода да ги следи на ваквите предавања и благодарам на вистина што сакате да разговарате со нас. Дали размислувавте за некои од конкретните воведени иновации во текот на пандемијата и пред да се случи истата? Или пак откако се јави очевидната потреба за нив, тогаш всушност почнавте агресивно да имплементирате некои од иновациите што ви беа потребни да функционирате како што треба. И второто прашање ми е, бидејќи представникот од Тиквеш ги напомена некои од иновациите од типот школата за готвење и слично, дали размислувате може би за некои партнерства со домашните универзитети за менторски програми, што не се може би од сферата на кулинарството, туку од бизнес секторот, од не знам, развој на информатиски системи, што и да е, како тип на иновација што може да искористите во вашата компанија, обучување на конкретни кадри за всушност да го спречите тој екзодус на студенти кои што бараат конкретно да речам практични знаења во некои странски компании, а вие да им го возможите да го научат тоа токму кај вас. Ви благодарам. Сега хронолошки или? Сега Радош прво. Ајде, јас. Еве прво на второто прашање ќе ви одговорам. Ние сме отворени како компанија, соработуваме стратешки, се трудиме да соработуваме. Сега не со сите универзитети, ама еве сега на поканата на Емилија, јас поварав уште некој ден. Меѓутоа, за мене студентите се на прво место. Јас, господин Јаневски, сум го видел на предавање. Бобев Шуклев имаше на економски факултет. Не знам што беше
сегментот, мислам, нели, планирање, организирање, координирање, мотивирање. Имаше два вика, координација и мотивација, светозаријански и презентација. Тоа беше првата PowerPoint презентација што ја видов. Ми остави печаток, еве се, таква е судбината. Прво работе во пивара, па алкалоид, па кока-кола, па тикваш, па дипломатија, па тикваш, оде цело време пробајува господинот Јанески. Така да, сакам да кажам, ја поздравувам иницијативата на факултетите за соработка. Тука сум, барам 2-3 дена плюс, меѓутоа сакам да бидам тука. Еве го и Борче се ја влезе иницијаторот на моето присуство на оваа дискусија. А меѓутоа со некои факултети имаме и подпишано меморандуми за стратешка соработка. Така да, да, настојуваме да се отвориме за сите студенти, за сите таленти кои ќе влезат во нашиот пайплайн, не само во нашиот како тикваш, туку во пайплайнот на целата индустрија и кои ќе бидат на располагање на индустријата за градење нивни кариери во Војдина. Тоа беше одговорот на второто прашање, а првото прашање да одговорам, да, кризата секогаш ја забрзува иновацијата. Ние збориме за онлайн шоп 5 години. 5 години не е сега, денес, утре, многу е мал сегментот, па вака, па технички проблеми, па не знам, административни проблеми. Ја не знам што све не се изнаслушав. И кога дојде кризата, кога немавте веќе каде, го направивме за 2 месеци онлайн вебсайтот за онлайн продажба. Значи, кризата ве тера да размислувате, пошто сте гладни. Мозокот кога сте гладни најбистро ви најправилно размислува и едноставно многу брзо реагирате и одлучувате. Така да, да, кризата ги забрза тие процеси на иновација. Благодариме. Во право е колегата, значи порано имавме, не знам, 3 или 4 онлайн продавници кои што бевме достапни из цела Европа. И се ќе најдеме нови клиенти, ќе најдеме кој да отвори во Австрија, ќе најдеме кој да направи онлайн во Шведска. И сега кога дојде, кога видовме 2 месеци тоа што веќе гладни, нема извоз, нема што да се работи. Ма и ајде сега цело внимание на значи кон тој сектор, кон тој дел од секторот, така да во една година имавме плюс около 30 и нешто, ако не се лажам, 30 и нешто нови онлайн продавници из цела Европа. Сега веќе има листа од веќе околу 40 и нешто, кај што може да не најдат и со некој од 1 евро, како се вика, ако дадете физа да ви ја донесат пратката до дома, вие добивате цел пакет за еден ден дома, буквално. И тоа претходно не го користевме. Не го користеа валиде и луѓето и ние не сметавме дека е многу битно, ама сега се покажа како најбитно. Како најбитно за кога сите се дома да може да си купат да производите. Така да пандемијата на еден начин го сгубиме го забрза тоа таа иновација на користење на компјутерите, користење на онлайн состаноци, користење на онлайн алатки. Колку време и средства ќе ни требаше сега да дојдеме сите до цела Македонија да стигнеме во Штип, а сега еве седиме јас во мојата канцеларија, сите во своите канцеларија, имаме прекрасен дебат од 2 часа. А никој не, мислам, економски не потрошил дополнителни средства за да запали кола, да потроши бензин. На тој начин влијаме врз природата, со тоа што не се испушта стакленички гасови и сето тоа. Така да, да, забрзо. А во вториот дел, и ние, да, секогаш сме отворени. Не пуштите покана за 2 дена, мислам, да ми се јави за 2 дена да сме отворени. Така да, ни пејте не почесто. Ние имаме што да кажеме, но ако никој не праша. Еве врзано со ова со иновирањето во време на криза. Вие имате проблем, немате продажби, имате залиха на врвни вина, не знаете што да правите со нив. Ние се како што прво ајде сами ќе носиме, ќе да носиме, но кого да му продаваме? И ни текнува дека треба да дигнеме телефон, да го земеме на списокот на VIP, што клиенти или гости што ги калиме на настани, и да им се јавиме и да им понудиме дали сте заинтересирани да купите пакет барово, ако купите 6 шишиња, ќе добиете гратис чаши. Почнахме така. Сега во Србија, по ковидот,
главен канал за продажба на врвни вина е директна продажба компанија на крајниот купец, Home Delivery. Ние никад не сме знаеле дека постои таков канал. И тоа сме го направиле, сме го развиле од немај каде. Така да кризите се и такако корисни во некои ситуации. Може би се лоши, но кризите се момент, јас сакам да кажам, кога одново се делат картите. Може би звучи престрашно, но јас оваа криза ја гледам како прелом во историјата, току што биле големите промени, не знам, светските војни, било како, и сметам дека тоа ќе биде шанса за нови играчи на пазарот на светот, исто и на пазарот во Македонија. Пред новите умови, тоа сте вие, студентите треба да размислуваат на нови начини како да стигнат до потрошувачите, затоа што знам, имам комуникација со многу бизниси во Македонија, кои што, бидувајќи лидерот во категоријата или во некој сегмент, ја задржуваат комоцијата и мислат дека тоа ќе трае. И се држат на моментот дека епа ќе помине кризата, ќе помине ковид, ќе помине. Нема да помине, нема ништо да помине. Секи биде, веќе е различно и ќе остане различно. И тука ќе биде брзите ги јадат бавните, а не големите ги јадат малите. Јас мислам дека во овој момент на историјата големи компании ќе си ги заменат местата. Не можам да предицирам, да погодувам кои, меѓутоа компании од не знам сега. Може би да не сгрешам, ама Lamborghini или некои што се премиум брендови, можат да останат последни во некои индустрии ако не се прилагодуваат новите промени. Пример, Тесла е компанија која што и така првите места во индустриите. Некои кои што сакат да ги задржат своите позиции, не сакат промени. Исто и во Македонија. Ако не воведувате иновации, ако не се дигитализирате, ако не сте присутни на интернет со онлайн продажба или со било што, сето тоа конкуренцијата ќе ве стигне и ќе ве згасне. Лидерите мора први да иновираат и го тоа најмногу кошта. Дефинитивно, ако сакаме да бидеме успешни, мораме да ја напуштаме нашата комфорна зона. Така е. Повели Симона. Здраво на сите. Јас сум Симона и сум дел од тимот на Qualitas Team за град Штип. Па моето прашање ќе биде насочено към господинот Митко. Дали при производство на колачите Sunday повеќе ставате акцент за странскиот пазар или за домашниот пазар? Окей. Мислам дека разбирам на кој дел се однесува прашањето. Прво, во квалитетот никогаш не менуваме, исто како што спомна и Христијан, значи нема подобри, полоши колачи никогаш, но верувам дека прашањето се однесува на количините, односно во моменти кога истиот проблем го имаше и Христијан, спомна дека поголеми количини, поголеми нарачки и неможност да се постигне во производството на нашите производи. Зависи од многу фактори, меѓутоа најчесто најголемите играчи го има таа предност и се трудиме секогаш да бидат задоволени потребите, да имаме производи кои што ќе ги имаат навремено и во доволни количини. И не звучи добро да кажам, но може ли некојаш да македонскиот пазар може да страда за да може да ги оствариме нашите договори спрема соработниците во странство. Сепак таму договорите се многу стрикни, мора да се внимава и некојаш да се случува дека македонскиот пазар ќе страда. По насмевката на Христијан чувствам дека и тој го има сличниот проблем и тоа е една тема која што баш ме изненади. Симона, и не би сакал да биде така, но работиме на капацитетите, ги зголемуваме, се трудиме да има контрола и ред, меѓутоа производството е една деликатна гранка и кој не бил во таа дејност, многу тешко да го разбере тоа. Е, вас е уште полесно, вие имате сите ингредиенти, може да ги купите. Кај нас и кај Пеш, колегата Радош, еднаш годишно. You have one chance. Make a good planning и добра продажба на цела година. Утна ли планот годинава?
голем, имаше годинава доста ингредиенти кои што ги немаше. Цените се покачија, некои ингредиенти ги немаше, така да истото е, мора да внимаваме на квалитетот. Не смееме да ги заменуваме добавувачите одеднаш без проверка, не смееме големи количини ако е друг добавувач. Слично е, но да, се согласувам дека различно е со Мамас. Така. И циклусот прашања го заокружуваме со прашањето на колешката Елена. Повели Елена. Добар ден, доцента. Поздрав до говорниците денеска. Моето прашање ќе биде можеби мала дегресија, меѓутоа ме интересира дали суртите на винова лоза кои што се засадени во Франција се од македонско потекло или се локални француски? Не, суртите се локални француски. Тие се постоечки лозови насади, сигурно постари од 40 години. Црн Гренаш, Бел Гренаш, Марсан Русан, Вионје, локални автоктони сорти француски, карактеризични за регионот Јужна Рона. Меѓутоа, сега имаме иницијатива од Асоциацијата на винопроизводители во Франција да садиме вранец во Франција. Они се воодушевени од она што го пробаа од нас, Барало, Бела Вода, и двете вина имаат вранец. И имаме предлог од локалната заедница да пробаме да садиме вранец во лозовите насади на шатото. Тоа ќе биде преседан, вранец никогаш немало во Франција, и сега се мислиме, меѓутоа веројатно ќе пробаме. Правахме некакви купажи на француски македонски вина и во едно од тие купажи вранецот му даде структура, таква структура во средината на сега, да не ви објаснувам во детали, ама му даде една полнотија, една средината на вкусот ја пополни во купажата на Јужна Рона токму вранецот. И на едно тестирање беа воодушевени како се дополнува во купажа со тие локални црвени сорти од Јужна Рона. И тоа е предлогот, така да може да посадиме вранец. Меѓутоа, во моментот не. Во моментот се одгледува таму, се бере рачно и се прави во самата винарија во Франција. Значи нема никакво вино од тука во винато во Франција. Јас мотивот го објаснив, целта е да добиеме пристап до нивната база на знаење и заедно со француските вина, односно винопроизводители, да настапиме на странските пазари. Конкретно со Бизнес Франс, откако ја купивме винаријата во Франција, имаме настапено на не знам колку сајми во Кина, во Европа и во Америка, неколку, околу десетина. И можам да ви кажам дека оно што гледаме како организација на земјата за настап на пазар е нешто сосема различно од оно што ние го имаме тука. Прво, финансиски, многу голема помош, голема контрибуција во трошоците за настап на сајми, во трошоците за изработка на штанд, изнаоѓање на учество на Бизнес Франс, во наоѓање на тие потенцијални дистрибутери, нивно учество на состаноци, нешто комплетно различно од оно што ние го имаме. Ние имаме минимална поддршка, се бориме стварно со срце, без голема поддршка, а таму е нешто, системот таму се саморазлични. Тоа сакаме да го видиме и да го пренесеме тука на нашите авторитети и да ги натираме да се променат. Тоа ќе ми беше второто прашање, дали сте задоволни од државата, од помошта која што ви ја пружа при извозните стратегии, меѓутоа ми го одговоривте. Мислам, не, ние ја поздравуваме помошта на државата, сепак е тоа помош. Меѓутоа, ни оддалеку не е она што треба да биде. Јас мислам дека во државното трошење нема стратегија. Треба да се дефинираат они области кои се компаративна предност за Македонија и таму да се насочат најголемите пари. Не е онака хеликоптер мани само фрлате сегда, а нема некаков ефект. Подобро да се сконцентрирате на 5-6 клучни сектори и да ги развивате. Исто како портфолио на производи, ние не може да се фокусираме на сите 120 производи. Се фокусираме на
првите 10, тие се најголемите контрибутори на растот. Така да истото треба да го направи државата, меѓутоа не го прави во моментот, по нашето одлеме дека немаме јасна стратегија за развој и промоција на клучни сектори. Дури не се недефинирани според мене. Едноставно генерички се гледа така како земјоделие in general и толку. Ја потврдувате и нашата стеза која што ние ја работиме по оваа проблематика, дека за успешна развојна стратегија треба да имаме концентрација буквално на помошта во секторите кои што се најпродуктивни, имаат компаративна предност при настап на странскиот пазар. Во ред, уште еднаш мојата огромна благодарност за сите вас. Јас би резимирала со тоа дека да се биде извозник дефинитивно е најголема потврда за успехот во работењето на една компанија, од причина што вашите компании, иако работат на мал и помалку развиен пазар, сепак успевате со вашите производи да се надпреварувате на странските пазари, на кои што знаеме дека преовладува огромна конкуренција од страна на компанији кои што може би се и поголеми, докажани, имаат и далеко поголема подршка од нивната матична држава. Имајќи го предвид фактот дека после секоја криза, како што споменавте и вие на вашите презентации, има шанса за нови можности и перспективи, посакувам успешно да ги надминете сите предизвици со кои што сте соочени како компанија и повторно вашето искуство да го споделите со нашите студенти, затоа што за нас како економски факултет соработката со бизнис секторот е повеќе од добре дојдена во насока на успешна оваа симбиоза меѓу теоријата и практиката. Искрено посакувам овој вебинар да биде прв чекор во иницирање на наша заедничка успешна и долгорочна соработка. Ве првиот чекор да биде подпишување на меморандуми за соработка. Ви благодарам. Благодариме за возможноста. Благодариме многу. Беше задоволство. Ви благодарам. Се најдобро. И да се надеваме дека ќе се видиме во некоја следна прилика, па дури со физичко присуство кај нас на факултет. Пријатно. Пријатно.